почитувана јавност. Владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев продолжува со силна, ефикасна и навремена поддршка за компаниите погодени од негативните економски последици од коронавирусот. Со ребалансот на буџетот, 470 милиони евра се наменети за реализација на четвртиот пакет економски мерки за спас на работни места, за зајакнување на приватната потрошувачка и за конкретна помош за стопанството. Една од мерките за помош на приватниот сектор во овој четврт пакет е и државната кредитна гаранција. Со оваа мерка на располагање се ставаат 10 милиони евра пари за поддршка на компаниите за полесен пристап до ефтини финансиски средства преку преземање на дел од кредитниот ризик. Со државната гаранција од 10 милиони евра на стопанството ќе му бидат на располагање кредити во вредност од 65 милиони евра. Покрај кредитната следува реализација и на мерката Државна царинска гаранција, која има за цел да им обезбеди поголем извоз на компаниите и полесен пристап до суровини. Со 3 милиони евра државна гаранција за обезбедување на царинскиот долг, го поддржуваме извозот и увозот и истовремено го олеснуваме пристапот на суровини за преработка на македонските компании во износ од околу 25 милиони евра. Како уште една мерка за олеснување на работењето на компаниите во овој пакет е и дополнително одложување на отплата на кредити за компании до крајот на годината, како и мерката за намалување на казнената камата за јавни давачки за половина од 0,03% на 0,015%, кој ќе важи до крајот на годината. Почитувани граѓани, и во услови на светска економска и здравствена криза, владата предводена од СДСМ со одговорно управување на јавните финансии помага на секој поединец, на секоја компанија која има потреба од помош и поддршка. Тоа во следниот период ќе го правиме уште повеќе и уште подобро, за да спасиме што повеќе работни места, да поддржиме што повеќе компании. Благодарам. Во продолжување ќе ги прочитаме прашањата кои што ги добивме од медиумите на нашата мел адреса. Повелете. Прашање од редакцијата на Слободен печат. Дали СДСМ во моментов би влегла во преговори со политичките опоненти за промена на изборниот модел? Прифатлива ли е понудата на Мицковски за промена на изборниот модел кој предвидува 60 мнозински изборни единици и една изборна единица од која ќе произлезат 60 праценици? Особено што председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски вели дека сега е време за таков тип разговори. Благодарам. Една изборна единица за парламентарни избори и отворени листи за локални избори е јасен став на СДСМ, за кој што се залага веќе подолго време. Но со политиките кои што ги води Христијан Мицковски, било кој изборен модел да биде утврден, уште еден изборен пораз му е неизбежен. Благодарам.